Едномесечно бебе е најмалиот пациент во ковид центарот за деца Козле. Овие недели најчесто хоспитализација им е потребна на доинчиња и на деца до 3 години. Ова претходно не беше случај, бидејќи пред месец дена, поради компликации од вирусот, помош бараа деца од училишната возраст. Појаснува доктор Јулија Ивановска, која вели оти сега во Козле, поради ковид лежат 32 дечиња до 12 години, но само едно, 9 годишно, има потреба од кислород. Имаме еден зголемен тренд на хоспитализација, што се бележи последниот, да речам, месец и пол. Во моментот е едно детенце кое што има потреба од кислородна подршка. Другите се стабилни дечиња, во смисла немаат потреба од таква подршка во моментот. Во однос на возрастната група би кажал дека трендот во последниот месец дена е повеќе кај помалата популација. Значи некаде доенчињата и дечињата во пешколската возраст со акцент повеќе до 3 годишна возраст. Се да речам оние кои доминираат во моментот, значи ако имавме тренд предходно и со школските деца повеќе, сега доминираат, значи помалите дечиња. Педиатрите и инфектолозите потсетуваат дека во ситуација кога и најмалите и најстарите се оптоварени со коронавирусот, не треба да се занимарат вакцините од редовниот календар како што е МРП вакцината, бидејќи малиот опфат на имунизација може да доведе до нова епидемија, но на морбили. 2019 година бевме сведоци на таква епидемија на морбили, каде што и нашата институција беше инволвирана во лекување на тие дечиња. Повторна е оваа категорија што ја кажувам и сега како поризична и тие се оние кои што се нудари повеќе во однос на потежок клинички тек доколку имаме морбили, така да сепак апелот е да се почитува календарот за имунизација и сепак да се охрабрат родителите да ги носат дечињата на вакцинација. Морбилите кои може да експлодираат во секој момент, на вистина нема да ни треба дополнителни деца, нити деца со морбили и ковид, ако се уште се присетни и пандемиска форма на ковид и на морбили, тоа нема да ни биде од ничи бенефит. Затоа редовната вакцинација по системот и календарот за вакцинација мора континуирано да се запазува и секој едно дете мора да биде вакцинирано онака како што е тоа предвидено. Ниту една вакцина не може да донесе зло. Инаку, во 2019 година од мали сипаници починаа 5 дечиња. Најмалото од нив имаше само 10 месеци.